Во тек е пробивањето на нови улици и изградба на нова водоводна и канализациона мрежа во индустриската зона 7-5 во општина Пробиштип. Градоначалникот Тони Тоневски вели дека проектот се реализира согласно програмата за работа на општината за 2017 година, а на барање на граѓаните. Согласно деталниот урбанистички план во оваа индустриска зона, која е наменета за лесна и незагадувачка индустрија, има 17 градежни парцели за изградба на комерцијално-деловни објекти, стамбени згради и куќи. Се работи интензивно на пробивање и тампонирање на улиците. Со овој проект се опфатени неколку помали улички, поврзување помеѓу нив и две главни сообраќајници, кои што за прв пат се пробиваат во овој дел од градот. Овде веќе имаме направено нов детален урбанистички план, кој што опфаќа повеќе парцели. Тоневски истакна дека со изградбата на инфраструктурата општината создава услови за да инвеститорите веднаш ги градат своите објекти. Ова е првата фаза од проектот која чини околу 5 милиони денари. Средствата се обезбедени од буџетот на општина Пробиштип. За наредната година се предвидува и асфалтирање на новите улици и сообраќајници, кои се во должина од речиси 1 километар.